Па добро, а ни следи реванш натпреварот против Дукла. Првиот натпревар го добивме со девет голови разлика. Можеби на моменти имавме и повисока, меѓутоа, ето, мој еден мал пат во финишот на натпреварот. Дали ќе биде доволна? Па, не можам да кажам дали ќе биде доволна, секако дека тоа е нов натпревар, треба претходниот да го заборавиме, да одиме во Дукла, да одиграме еден квалитетен натпревар, да не размислуваме на гол разликата, да дадеме максимум, секако дека се подготвуваме најдобро што можеме, па да одиме и таму да издвоиме победа. Па, се подготвуваме, секако дека анализираме претходниот натпревар, гледаме каде сме погрешиле, каде сме имале пат на концентрација и тоа сигурно дека не треба да ни се случи во Чешка. Дукла Прага се покажа како една стварно борбена екипа, каде што не се предаваше и една жилава екипа, да кажам. Млади дечки кои што се бореа и кои сигурно дека не очекува еден тежок натпревар, ќе дадат сѐ од себе да пробаат да направат да не стигнат или да не победат. Меѓутоа, мислам дека треба да одиме со ладни глави и да не размислуваме на гол разликата, да го играме нашиот квалитет што го имаме и мислам дека ќе се пласираме во следна фаза. Па да, сите сме подготвени. Можеби на првиот натпревар имавме мала повреда на Љапис, меѓутоа мислам дека ќе биде во состав и дека ќе се приклучи и ќе даде допринос за натпреварот.